Добродојдовте на скриениот скапоцен камен на Егејот, островот Амулјани. Сместен во азурните морски води, овој волшебен остров е рај што чека да биде откриен. Со недопрените плажи, енергичната локална култура и традиција, неверојатно вкусната кујна, Амулјани нуди единствено и незаборавно доживување. Доколку сте страствен патник, пасиониран да запознава нови места, туристичката агенција Атлантик продолжува да истражува и да нуди совршени места за спокоен одмор, но и авантура. И погодувате, овој пат ве водиме на островот Амулјани. Сместен е во утробата на Светогорскиот залив, оддалечен само на две наутички мили од третиот крак Атос. Амулјани е единствениот населен остров на Халкидики. Има околу 600 жители кои постојано живеат овде. Ако сакате да го посетите островот, треба се качите од пристаништето Трипити. Патувањето со трек трае околу 15 минути. Цената е симболична. По летните месеци, тректите поаѓаат на секој половина час. Самото патување е едно мини крстарење. Кога ќе пристигнете, ќе бидете дочекани од уникатниот шарм на островот. Но не заборавајте да си понесете крема за сончење и фотоапарат или мобилниот телефон за да ги овековечите спомените кои долго ќе останат во вашите сеќавања. Дефинитивно, ќе посакате да ги уловите убавините на островот, уште додека се приближувате до брегот. Пристигнавме на островот, останете со нас да ги погледнеме куриозитетите и неверојатните нешта кои ги нуди Амулјани. Сите жители на Амулјани живеат во истоименото село. Во византискиот период, островот бил дел од манастирот Ватопеди и на него живееле само монаси кои работеле како земјоделци. Подоцна, во војната за независност, во 1821 година, островот станал скривалиште за бунтовниците и пиратите. Во 1924 година, манастирот Ватопеди од Светагора го доделува островот Амулјани на грчката влада за да може да им даде нова татковина на грчките бегалци од Турција и тие да го рестартираат својот живот токму овде. Во близина на источната страна на централното пристаниште можете да го најдете старото пристаниште Арсанас. Арсанас е зграда, направена од монасите во 1860 година и служела како мало бродоградилиште за безбедно сместување на чамците внатре во зградата. Пред да преминеме кон она по што е препознатлив островот, најнапред да се запознаеме со културното наследство на островот. Позади мене е црквата Свети Никола. Светецот Свети Никола е заштитник на морнарите. Црквата е изградена во средината на 19-тиот век, во централниот дел на площадот. Веднаш до црквата има две стари згради. Првата била складиште за жито, а втората дом на монасите од манастирот Ватопеди. Денес зградата има сосема поинаква функција, но изложените предмети останале да бидат неми сведоци за едно време минато. Овде е центарот за култура со постојана етнографска изложба. Главната улица во селото е преполна со ювелирници и сувенирници со широка лепеза на производи, карактеристични за островската култура и уметност. Има и забавен парк за најмладите и ресторански тераси на самиот морски брег за повозрастните. Во центарот на островот се наоѓа езерото Аликес, каде што мештаните собирале сол. За жал, каналот преку кој морето се сретнуваше со езерото е затворен и езерото денес е мртво. Од јуни до септември 90% времето е сончево. А мештаните овде велат дека ако видите облак како капа на врвот на Светагора, тогаш треба да почекате за да заварне. Иако населен, го карактеризира недопрена природа. Островот Амулјани е совршена дестинација за љубителите на природната убавина, блага клима, опуштени одмори, екзотични плажи, одлична кујна, нуркање и посебно се препорачува за брачни парови со деца. Што се однесува до сместувањето на туристичката агенција Атлантик, ви нуди понуда која не можете да ја одбиете. Вили со расцветани градини и живописни цветови, спокојна атмосфера и комфорни соби, балкони со поглед на море, кој го запира здивот и излез на плажа
идеално место за да уживате во величествените залези на сонцето. Сместете се и подгответе се за несекојдневно доживување. Препознатлив белег на островот се плажите. Самото село нема градска плажа, освен мали ували, но сите останати се во непосредна близина. Со брегова линија од 15 на километри на главниот и околните острови има 20 плажи кои ќе ги задоволат вкусовите и на најприбирливите. Сонце, вода, песок. Ова не е реклама за градежна активност со мешалка. Ова навистина се случува на Амулијани. Останете со нас за да ги истражиме некои од најубавите плажи кои островот ги нуди. Започнуваме со плажата Мегалиамос, или во превод Голем песок, сместена на само 3,5 километри од селото, на југоисточната страна свртена кон Уранополис и во непосредна близина на околните помали острови. Совршена во секој поглед, со кристално чисти води. Нема да ве остави рамнодушни и веднаш ке посакате да ја почувствувате топлината и убавината. Песокот со боја на злато е како мек тепих под вашите стапала, додека пешачите под сончевите зраци. Доколку сте љубители на авантура, оваа плажа ви нуди голем избор на водени спортови и нуркаји. За оние пак кои преферираат да останат покрај брегот, овде е Мегалиамос таверната со богата лепеза на воодушевувачки кулинарски задоволства. Овде можете да вкусите свежи морски плодови и локални специјалитети додека ве лади морското ветре. Таверната е со беспрекорна услуга за оброк на плажа во релаксирачка атмосфера. Чувството на заедништво се постигнува со едноставност. Колку сме поблиску до природата, толку е среќата поголема. Мегалиамос останува зад нас. Сега се селиме на плажата Алики, на спротивната страна на островот. Алики е рај во вистинска смисла на зборот за семејства кои обожаваат да се на плажа. Белиот песок и плитките води ве прават да се чувствувате како да сте во детски базен. Идеална за семејства со мали деца и додека децата ги прават песочните замоци, родителите се одмараат под многобројните чадори. Постои и платформа, која примарно е наменета за закотвување на јахти и чамци, но може да се користи и како скокалница. Следна на нашиот список на најдобри плажи е плажата Свети Ѓорги, оддалечена на не повеќе од 1,5 километар од Алики. Некогаш рибарско место, денес доживува целосен пресврт. Овде секој може да си го најде своето хеги парче или парче од рајот. Да бидете сами, но не и осамени. На крајниот северен дел од островот е сместена плажата Банана. Ова е интересна дестинација која нуди извонредни природни убавини и активности за рекреација. Мала е и интимна, препознатлива по златниот песок и тиркизната боја на водата, што ја прави идеална за пливање и нуркање. Сепак, еднаш треба да ја посетите Банана Бич на островот Амулијани. Можете да дојдете по копнен пат, а можете да дојдете и по вода. Ќе се воодушевите од интимноста на плажата. Ве очекуваме. На плажата Банана можете да скијате на вода, но и да изнајмите опрема за нуркање. Кога ќе се изморите од спортските активности, можете да се релаксирате во барот или ресторанот. Скриена во маслинеста шума, овде во едно многу релаксирачко место, каде доаѓаат сите туристи. Плажата е популярна помеѓу туристите кои бараат интимност и кои сакаат да побегнат од гужва. Плажата Карагација се наоѓа на северозападниот брег на Амулијани, на приближно 2 километри оддалеченост од селото. Карагација е локално име за брестовите, кои обкружуваат областа. Карагација. Мала плажа, обкружена со дрвја, тиркизна боја на морето и златести песоци. И ова може да биде вашето интимно место за одмор и релаксација со семејството. Повелете. Несомнено е најдобриот избор за оние кои имаат потреба да уживаат во некои драгоцени моменти под сонцето и да се оладат покрај златниот песок. Ова е многу тивко место кое на повеќето ќе им се допадне, особено навечер, кога можете да се опуштите и да го гледате зајди сонцето. Дренија е всушност мини архипелаг, кој го сочинуваат 6 помали острови со различни имења, а ние го истраживме нивното значење.
Турите на Амулјани не завршуваат овде. Можете да изнајмете чамец, глисер или јахта, сами да управувате со него или да ве вози искусен мореплувец и да ги истражите околните острови. Најголемиот од нив е островот Елија. Името доаѓа по маслиновите дрвја кои се доминатни на овој остров. Познат е и како остров на магарињата, затоа што во минатото целата економија на Амулјани и на овие острови се подпирала на овие домашни животни, кои ги користеле како работна сила или како превозно средство. Но кога ќе остареле, ги носеле на островите за да последните денови од нивниот живот го поминат во мир и спокој. Најинтересно на островот е тоа што нема струја и за потребите од електричната енергија се користи сончевата светлина. Елија има околу 500 метри песочни брегови, ресторан и забавен парк во вода. Следниот е островот Пена или Спармено. Пена или островот на козите. Инаку овој остров претходно името му било Спармено, што во превод на грчки значи посејан. На ова место имало пченица. Денеска гледате дека нема ништо. Изгледа на пуст остров, на кој што живеат кози и овци. На островот нема никаква вегетација, а козите и овците се само туристичка атракција. Храната на овие животни им се носи од копното. На островот има две плажи, кои се меѓусебно оддалечени само на десетина метри. Едната е свртена на исток, а другата е на запад. Така да можете овде да го дочекате изгрев сонцето и зајди сонцето. Островот Фити или Диапорти е поблиску до Амулјани. Диапорти може да се преведе како врата, порта или морски канал. Островот Паламари е блиску до Елија. Паламари на македонски е долго и дебело јаже за прицврстување на чамците. Го нарекле вака бидејќи локалните рибари обично тамо ги врзувале своите чамци за да ги заштитат од ветровите и брановите. Следен е Фрини или Понтикониси, кој е поблиску до Уранополис и на него има мал светилник. Понтикониси значи островот на глувците, а причина е што според неговиот облик потсеќа на овој глодар. Островот Нихта е веднаш до островот Паламари и значи Ноки. На враќање не треба да пропуштите да го посетите Уранополис, мало симпатично приморско градче, кое успешно балансира помеѓу световното и сакралното, туризмот и духовноста. Местото е мирно, идеално за семеен одмор и изобилува со прекрасни плажи. Символ на градот е старата кула од византискиот период Просфорио, изградена во 14. век. Сместена е на брегот на морето и е најмаркантниот објект. Денес е музеј во кој се сместени христијански антиквитети од средновековието. И воопшто, во Уранополис како место кое граничи со Светагора, има многу продавници со предмети, со верски мотиви и рачни изработки од монасите. Природната светлина заминува, светилките се палат, Уранополис на границата со Светагора врие како во кошница. Полни улици и преполни ресторани, таверни, туристи од цела Европа уживаат во звуците на сиртаки. На самиот влез во селото, со сценографија доминира хотелот Акти Уранополис Бич Ресорт, изграден буквално на брегот на една од најубавите плажи на Краците. Импресивниот хотел Акти Уранополис Бич Ресорт е комбинација од традиционалното гостопримство и медитеранските вкусови. Хотелот Акти во Уранополис, во пазувите на Светагора под планината Атос, идеално место за вашиот летен одмор. Фасцинатен поглед кон морската шир и островот Амулјани.
Хотелот гарантира пријатно сместување во стилски и удобни простории од различни типови, двокреветни, трокреветни соби, како и семејни апартмани со поглед на море или на градините на хотелот. Сите закупени апартмани на туристичката агенција Атлантик се во првата линија на хотелот свртени кон морето, а од плажата ги дели само специјалниот тунел изграден под патот. Истиот располага и со базен кој што е достапен за гостите. Обкружени со бујни градини, на своите клиенти им нуди висококвалитетни услуги по пристапни цени, со што го потврдува крајниот успех на нивниот избор. Непосредно пред хотелот се распостилат бајковитите песоци и кристално чистите води на наградената приватна плажа со сино знаменце, поканувајќи ве да се препуштите на бесплатните лежалки и сонцебрани. Во хотелот Акти, Уранополис, има софистицирани ресторани, прекрасна сала за поедок, простран бар покрај базенот, комплетно опремен бар на плажа, како и посебен ресторан за вечера под отворено небо со поглед на море. За најмалите има плиток базен, игралиште и соба за анимација, кои ги чекаат да поминат бескрајни часови во игра и забава. Бесплатни паркинг места се обезбедени за клиентите на хотелот Акти Уранополис Бич Ресорт. Сепак, Амулијани е скриениот бисер кој чека да биде истражен. За него важи дека секој кој еднаш го посетил, постојано се враќа, за да одново и одново се насладува во убавините на ова магично место.